Во првата половина на оваа година имаме 44 жртви на сообраќајниците, што е за 14 помалку од минатата година, а сите знаеме дека минатата година беше најбезбедна година во последните 15 години. Значи, сите овие активности, очигледно, благодарност и до граѓаните кои што ги почитуваат правилата, даваат резултати, но мораме и натаму да продолжиме со активности, затоа што и една жртва за нас е многу.